Нова рударска несреќа во рудникот Индо Минерали во Пробиштип. Одрон кој се случил синоќа во болница со тешки телесни повреди испрати двајца рудари. Од страна на специјалист ортопед прегледани се во болницата, констатирано е дека имаат тешки телесни повреди на рабетот и екстремитетите и истите после интервенциите на нашите лекари испратени се во Скопје на клиниките за понатамошни интервенции. Прогнозите за животот на рударите се добри, но поради сериозноста на повредите, тие во болница ќе останат долго. Сепак тие имале среќа зашто одроните можеле да бидат со многу посериозни последици за нив, доколку не била брзата реакција на колегите. Тие, повредените рудари Виктор П и Јован И, на возраст од 50 и 40 години, максимално брзо ги извадиле од јамата и итно, со свое возило ги транспортирале до Штипската болница. Рударската несреќа, која е четврта за неколку месеци, Пробиштипскиот рудник го стави во фокусот на инспекторите, но и на министерот Сарачини. Тој денес на Индо Минерали му се закани дури и со одземање на концесијата. Министерството за економија даде налог да се направат анализи и да се провери причината. Доколку причината е неисполнување на мерките или обврските дадени при последната инспекција на истиот рудник и доколку се утврди дека одговорноста е на процедурите на овој рудник, веднаш како министер за економија ќе предложам на владата да се одземе оваа концесија и да се затвори рудникот. Како од рудникот ќе реагираат на барањата на министерот е неизвестно, зашто никој од раководството не беше расположен за јавен коментар. Иако првично оттаму најавија изјава за последната рударска несреќа, сепак на крајот се одлучија за молк.